Земјоделските субвенции дали најголем ефект во сточарството, покажале анализите на експерти од Европската Унија. Ова се однесува на фармерите, сточари и производители на сточна храна, кои за една година или од 2014 до 2015 година го зголемиле просечниот бруто приход. Тоа значи дека земјоделците што добивале субвенции ја зголемиле продуктивноста на фармите, но не и нивниот физички обем. Субвенционирањето на производството дало резултати во градинарството. Конкретно за 6 години производителите на храна со субвенциите го зголемиле производството на овошје и зеленчук. Субвенциите не помогнале во секторите житарки и индустријски култури, каде е забележан негативен тренд. Во овој период или од 2009 до 2015 година пресметките на експертите покажале дека извозот на производи се зголемил, но не и толку колку што растел увозот. Извештајот покажува и дека податоците за обработливото земјиште од различни бази на податоци не се совпаѓаат и дека некои површини воопшто и не се регистрирани како што се пасиштата, за кои се посочува дека ќе мора по-конкретно да се дефинираат. Полесно аплицирање, запазување на роковите, на време на исплата на субвенциите, подршка на индивидуалните земјоделци со површини под 1 хектар и подршка и унапредување на земјоделството според барањата на пазарот. Ова се клучните препораки од извештајот по анализите за ефектите од субвенциите во земјоделството, на кои неколку месеци работеа експерти од Европската Унија, презентиран денес, а веќе следната недела ќе биде доставен до Министерството за земјоделство.